Првиот човек на НАТО, Столтенберг, ги поздрави владините реформи, како и конструктивноста на процесите. Посебен акцент стави на реализацијата на владиниот 369. Пред 9 месеци се движевте по работ на една карпа, сега се движите кон евроатланските процеси и НАТО. Но од тогаш, од една држава од потенцијална нестабилност, се претворивте во држава на реални можности, истакна генералниот секретар пред полната собраниска сала во која аплаудира безмалку сите. Ви честитам за напорите кои што веќе ги направивте, вклучително и за планот 369. Усвојувањето на законот за јазиците во парламентот минатата недела беше важен чекор. Го нотираме важниот напредок, например за транспарентност, одговорност, надзор на службите за разузнавање и безбедност и за судските реформи. И истото мора да продолжи. Препознавајќи ја суштинската улога на граѓанското општество, тој истакна дека треба да се подобрат односите на Македонија со соседите, акцентирајќи ја ратификацијата на договорот со Бугарија за добро соседство. Тој не ги потцени предизвиците исправени пред државата, но вети дека НАТО со подадена рака ќе ја поддржи во напорите. Се надеваме дека ќе видиме сличен напредок во однос на реформите во за изборите, за медиумите, за поголема транспарентност на владините финансии. Секој член на овој парламент има клучна улога. Сите имате одговорност. Не само да носите закони, не само да имплементирате реформи, туку да ги отелотворите она, да го отелотворите она што може оваа земја да биде. Столтенберг ги поздрави започнатите реформи во безбедносните и разузнавачките служби за кои што потенцира дека мора да продолжат. Повтори дека е импресиониран од посветеноста и од ентузијазмот за Македонија да се приклучи кон алијансата.